Конгениталните срцеви болести се едни од најчестите аномалии во детска возраст, со зачестеност од 6 на 1000 живородени бебиња. 10 проценти од морталитетот кај децата се должи на вродените кардиопатии. Речиси 49 милиони деца во 2015 година биле родени со некоја форма на вродена срцева маана. 6 до 19 проценти од нив биле дијагностицирани со средна и тешка форма на болеста. 300.000 деца во светот починале од конгениталните срцеви аномалии во 2017 година. Во Република Македонија на 1000 новородени се раѓаат околу седум нови кардиопатии. Само на околу 10 проценти им е потребен хируршки третман. Најтешките случаи се оперираат во првите денови по раѓањето, поголем дел во првата година, а останатите понатаму во животот. Тоа значи дека од 80 до 120 деца годишно во земјава имаат потреба од операција или срцева катетеризација. Во Република Македонија од април 2013 година до сега, во склоп на проектот за неонатална кардиохирургија, се прегледани околу 1500 пациенти, а оперирани се 350. Од нив 85 проценти се деца под една година, од кои 10 проценти се со тежина под 3 килограми, пациенти со различни степени на комплексност на срцевите аномалии. И покрај постигнатите резултати, со оглед дека јавното здравство тешко ги достигнува стандардите потребни за беспрекорна нега, се постави прашањето дали децата ги имаат најдобрите можни услови за лекување. Јавното приватно партнерство со Клиничката болница Жан Митрев, сертифицирана по JCI, овозможи создавање на услови за лекување на децата според највисоки медицински стандарди. Конгениталните срцеви аномалии можат да се дијагностицираат пренатално, но конечната дијагноза се поставува по раѓањето на детето во првите денови и недели од животот. Светските, но и наши искуства покажуваат дека најголем дел, дури и од комплексните кардиопатии, хируршки се коригираат без никакви последици. Децата со најтешки срцеви маани можат да се оперираат успешно и да имаат нормален и квалитетен живот. И тие заслужуваат да пораснат.